Запален бегалскиот камп, уништени автомобили, продавници и домови, најмалку 37 приведени, од кои двајца уапсени и четворица повредени, е исходот од вчерашната пеколна ноќ на Хиос по инцидентите кои ги предизвикаа мигрантите сместени во прифатниот центар Суда. Од засега непознати причини, според локалните медиуми, бунтот започнал синоќа околу 23 часот, кога група мигранти провалиле во продавница за пиротехнички материјали и започнале со пиротехниката да фрлаат како во кампот, така и по околните домови. Кусо подоцна бил запален прифатниот центар, а мигрантите не запреле таму. Откако забележале дека група жители на Хио се собрале на улиците за да ги одбранат нивните домови и да не дозволат дополнителни материјални штети, мигрантите удриле по нив со камења. Во инцидентите биле искршени 4 автомобили и неколку продавници. Реагирала полицијата со употреба на солзавец и шок бомби за да ги смири страстите и привела 37 лица, а меѓу нив и двајца членови на невладини организации. А во инцидентите биле повредени 4 мигранти, а една бремена жена била пренесена во болница поради претрпениот шок. Сценариото за организиран напад од мигрантите го подкрепува и фактот што поседуваа дури и тейзери, без да биде познато од каде ги набавиле, коментира онлайн изданието на Весникот Политис од островот Хиос. Пепел, изгорени кебиња и лични предмети, материјална штета, е она што утро во остана од вчерашниот пожар, предизвикан од мигрантите, во кој изгоре голем дел од прифатниот центар. За вестите на Канал 5 Одатина, Сања Ристовска.